Враќањето на борењето на некогашните славни патеки и негова масовна популаризација ќе биде одврвен приоритет за Борецкиот клуб Балканец во наредниот период. За таа цел ќе се организира и традиционалниот меѓународен турнир во слободен стил под мотото Трофеј Штипски Борецки Асови. На турнирот се поканети и ќе настапат борци од Македонија, Србија, Бугарија, Косово и Грција во конкуренција на пионери родени од 2002 до 2004, кои ќе се надпреваруваат во 7 категории. Деца од 2005 до 2007, кои ќе се борат во 3 категории, и подготвителна група родени 2008-2009 и помали, кои ќе се борат во 3 категории. Турнирот Трофеј Штипски Борецки Асови ќе се одржи на 3 декември во спортската сала Јордан Мијалков со почетот на борбите во 11 часот и 30 минути.